но той то доволен е сање. Утре е нов ден. Демокрација, свобода, поштовање човековега достојанства и негови прави, поштовање мајшин и доселенцев, отпртост и соделување с другими. Тим вреднотам стајамо завезани до селеги. Но тој то доволен е сање. Утре е нов ден. Žilkič zjutraj. Vsak delovnik med 5 in 9. Hit Radio. Center.